Денеска се наоѓаме помеѓу Прилепи Кавадарци, поточно на средина меѓу Прилепи Кавадарци. Изградбата на магистралниот гасовод Неготино Прилеп Битола е веќе започната со почетокот на оваа година, но денеска веќе стигнавме на Плетвар во близина на Прилеп и поради тоа ги поканивме местопоставениците и градоначалникот да посетиме местото кај што се работи гасоводот, да имате на визија и представа кога гасот, природниот гас има можност да стигне во градот Прилеп. Досега во Македонија се изградени нови дополнителни околу 110-115 километри, а во теке од почетокот на оваа година започна изградбата на дополнителни 205 километри магистрален гасовод. Тоа значи дека веќе со завршување на овие 4 магистрални делници ќе имаме покриеност на преку 70% од потрошувачката на природниот гас. А тоа е во количини? Тоа во количини е околу нашите очекувани прогнозирани количини се околу 800 до 900 милиони метар кубни со овие краци. Значи, магистралниот гасовод Неготино Прилеп Битола е во должина од 92 километри, износот на предвидени средства е 36 милиони евра. Изградбата започна во февруар месец, јануар и февруар месец оваа година. Веќе се расчистени околу 7 до 8 километри од гасоводот. Произведени се половина од цевките за овај гасовод и веќе се транспортирани на терен. Се очекува со подобрување на временските услови наредните 20 на дена да се заземе еден поголем предел и да се припреми веќе пристапот до Прилеп. До сега со клиринскиот долг е изграден магистралниот гасовод Клечевце-Штип во должина од 61 километар. Со тоа се расчистени долговите од Руската Федерација од поранешниот ССР према Македонија и е во износ од 60 милиони долари, клинички долари, и за тоа е изграден и веќе е завршен гасоводот Клечевце-Штип. Втор магистрален гасовод, кој е веќе во понапредна фаза на изградба, е делот магистралниот гасовод Штип Неготино во должина од 36 километри, кој веќе околу 60-65% е изграден и се очекува до крајот на оваа година Кавадарци да биде веќе корисник на природен газ. Третиот магистрален гасовод е Скопје-Тетово-Гостивар. Тоа е веќе започнато, околу 15 на километри се веќе од трасата расчистени, се започнува припремата на машинско-монтажните работи и четвртиот е Неготино, Кавадарци, Прилеп, Битола. За домакинствата веќе владата на Република Македонија во предходниот период, февруар месец, распиша оглас за јавно-приватно партнерство за три региони во Македонија, Скопскиот, Источна и Западна Македонија. Огласот завршува во јуни месец, што значи постоје почнува процедурата на избор на компании кои ќе го стопанисуваат дистрибутивниот систем. По моји проценки, некаде до крајот на годината треба да заврши процесот, што значи наредната година може да се очекува и веќе процесот на изградба на дистрибутивен систем. Тоа значи паралелно со изградба на магистралниот гасовод, ево пример до Прилеп, се очекува да започне и процесот на гасификација на Прилеп. Имавте друго прашање во однос на трошоците. Точно е се предвидени однапред за да проектот биде успешен. Трошоците директно во проектот за дистрибуција се предвидени да бидат околу 5500 денари од стан од 80 квадрати. Таа е вредноста која домакинствата ќе плаќаат за приклучок, а сето понатака ќе биде економска логика и економски интерес. Ќе има можност граѓанинот да избира тоа што му е поефикасно и поефтино. Ова е историски момент за градот Прилеп и веќе започнува на реализација на сонот на многу генерации прилепчани. Конечно започна гасификацијата на овој дел на Македонија. Зборувам за Прилеп, Битола и целата Пелагонија. Изградбата на гасоводот треба да трае во текот на целата оваа година, наредната година. Треба крајно да биде завршен 2019 година, очекуваме второто полугодие од 2018 година да помине покрај Прилеп. Што значи гасификацијата за градот? Значи многу, пред се подобрување на квалитетот на живот на сите граѓани на општина Прилеп, намалување на трошоците за енергенси, подобрување на економијата, на бизнисот во градот, исто така заштита на животната средина, а со изградбата на овој гасовод и експресниот пат преку Плетвар, зголемување и на конкурентноста за привлекување на домашни и странски инвестиции на Прилеп и целиот Пелагонски регион. Во име на регионалната стопанска комора за општина Прилеп,
Во изминатиот 10-годишен период, ние како управен одбор на регионалната стопанска комора имаме извонредна соработка на стопански и поширок план со градоначалникот на општина Прилеп, господин Марин Ристевски. Донесовме маса на заклучоци неопходни за стопанството во општината, од кои морам да признам, сакам да ви укажам дека преку 70% од нив денеска се реализирани во држава, дали преку одлуки на влада или на Министерство на Република Македонија, важно се влезени во функција. Една од тие запати кои како регионална стопанска комора во заедница со градоначалникот ги донесовме е и гасификацијата на општината, односно реализација на овој гасовод кој денеска еве го свечено пуштаме во изградба, кракот за Прилеп, кој уште тогаш ценевне пред неколку години дека крајно неопходен е за стопанството на општината пред се од повеќе аспекти, а пред се од аспект на заштеда во потрошувачката на горива натрево по единица производ во нашите стопански субјекти, а воено и од аспект на висока еколошка заштита на средината каде денеска екзистираме. И нината ќе ни покажи и ќе докажи тоа што сте го проценили некогаш. И ние сме од стопанството во општината, верувам и многу други стопански субјекти од републикава, радосни тоа што ќе го имаме последните 3 години за употреба во нашите производни процеси. Колкави тие ќе бидат зависи од вредноста на цената, износот на цената по кубик метар на гасот, што досега се покажа како доста варијабилна. Преска слуштате што искажа директорот, дека прво беше и 500 долари по кубни метар, сега беше на падната на 230, но со тек на време, со приклучување на Македонија не само на кракот овој кој доаѓа од Русија, него со варијантата на приклучување преку Грција од Блискиот Исток, можностите за снижување на цената на гасот се реални, што фактички со тој чин, ако така се случи како проценуваме, економските ефекти очекуваме да бидат и подобри денешните процени. Кажи што е, како е се, сите подробности. Скутиравне, необходни беа патот да се направи. Тоји Македонски регион. Значи, количините кои ги има во регионите од кај што ми е довио